на светиот ден на мајчините јазици, Дон предлага една нова акција за меѓународна афирмација на македонскиот јазик. Сметаме дека тоа ќе биде природно продолжение на годината на македонскиот јазик 2008-та, која што исто така ја едицирахме, кога со поддршка на владата се направија серија капитални проекти за јакнење на македонскиот јазик пред се во државата и делумно во странство. Но овој дел во странство нам, како на земја, ни е особено важен, затоа што ние се соочуваме со пречки во нашето меѓународно интегрирање. Затоа е многу важно државата, преку сите нејзини институции, и владини, и невладини, и научни преце институции, каде што исто така влегува и Македонската академија на науките и уметностите, да се засати со сериозна меѓународна афирмација на македонскиот јазик. Тука пред се мислиме на неколку елементи. Прво, јакнење и проширување на македонските лекторати. Второ, едно унапредување и осовременување на семинарот на македонски јазик. Понатаму, трето, на постановување една голема македонистичка манифестација во вид на симпозиум или конгрес, кој што ќе се одржува редовно на секои 2 или 4 години, која што впрочем и започна во 2008-та, и конечно една широка промоција на корените на македонскиот јазик како еден од најстарите јазици, како јазикот основа на сесловенската писменост. Ова се е поврзано и со иницијативата на УНЕСКО, имната година да се прогласи за година на светите Кирил и Методи и годишница на Моравската мисија. Сметаме дека на овој начин, надоврзувајќи се на некои меѓународни иницијативи пред се на УНЕСКО, Македонија и македонскиот јазик ќе добијат својата полна поддршка и афирмација. Okay, well, okay.